Шоферско седиште. А? Леле, по едно такво да си најме, замисли. Шоферско? Да не спонзорират Галеб по едно седиште од некој автобус. Мењаш ќе си најме. Од некој автобус МАН од Море, од МАН. Која година беа Море тие? Ќе си додајме сами. Море МАН. Од која година беа тие? 78-ма. Ти ги пратиш годиниве на возилава. А ви да МАН и го пратам. Го пратиш, одиш матичен да му извадиш. Пре, ако кај си бе, братуче? Тодоровски? Роднино. Роднино. Никола братуче Цилјановски. И Никола почитувани. Тодоровски, почитувани дами и господа. Прекрасно. Шибаме со седма епизода. И се разбира Никола Чолески. Чолески. Зад камерите. Камерата. Зад камерата, зад блендата. Со Ивекото е дојден, Чоле. Е дојден. Ле, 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 ле. Многу Николовци на метар квадратен, Да бе, но ни напише и коментар некој, чекај, баш отворив на последнава, ама не рече. Заш сите се викате Николовци? Зошто двајцата? Тројца сме иначе, а зошто, не знам, валјда кумот сакаш по бројче да се викаме? Тодоровски, Многу. По бројка ќе ти дојде, тоа е 26-та буква во латиница. Тодоровски, тоа 26-та буква во клинасто писмо. Да. За да е мистика малце, гледаш одма историски факти се внесоа. Да, тебе фоловер обавезно ќе ти требите. Кај да одиш со присуство од родител. Секако. Клинасто му е имево. И ти ќе си број 26, ко по затвори онаму, ко да имаме лежано за вишок Крадење петровки. Никотин. Може и тоа. Може. И јас, па зошто? Од кај сам зошто? Прво тројца, второ немаме одговор. Ама имаме, значи, чекај да го најме само, еве го братов. Еве, мојме Бети да го викаме братуче денеска чисто ради сатисфакција зголемена. Може, може, Мартин Думовски ни го напиша коментарот. Мораше да му вратам. Ајде. Дали кенгурите се јато или стадо, пошто пола време се во воздух, пола на земја. Не издржа, значи, ни најава да направиме Не може, за не, епизода. Не, мораше. Значи, фейворит ми е коментаров за оваа епизода. Можда и за сезона, може да се рече. Чекај. Како бе, сега брат, така? Сезона. Рано е за сезона, не знаеш што Па ќе сега, има. Знам. Дали Му пуцал кенгурите се бројат Јато, како да. јато Или или стадо. како стадо? Заш се пола во воздух, пола. Замисли го. Јас мислам појќе јато дека се. Заш кенгурон кога ќе скокнет летат малце појќе, земјава ја допират само една секунда, тнк прави. Е, да, ама спие на земја. Тнк, абе сега спие. Кога ќе спиеш, од кај знаеш ти шо си? Кога ќе Љубо спиеш, ти сон виш, можеш да си темјанушка, пример. Да, да. Од кај знаеш шо? Сега ќе влеземе во шо сонват кенгурине, леле. А? Знаеш како, прво кога го прочитав коментарот си, мислев асоцијација, нешто слично. Тоа ти е слично, на пример, падобран, пошто се викаат падо, бран. Добро. Ако има дупка на него, ќе биде само падо. Чекаш. Така да, одговор конкретен немам на ова. Јас викам стадо, Тодоровски викаат јато. Не израд свај. Не, ова заслужујат малце појќе разработка темава, не можеш така лаички на ова прашање. Ова прашање повлекува многу, Многу мистерија. Мистика. Мистика, добро, ајде. Од таму имево кенгур, заш е кенг, заш прави кенг, ти теквит. Ке речат, од кај се печурки бе што ги берат, ама. Не може да дајме одговор на сите прашања, сепак. А, вака, од пет Имаме нагоре мало кенгури, достоинство ако еден кенгур е јато, ако се две стадо, може, пошто два демек ептен, множина. Може. Се согласувам. Имаше еден по интернетов е набилдан кенгур. Тој не е ни јато, ни Имаше стадо, еден тој е што се машина. тепаја со еден, Да, со бе? бокс. Масл, не знам со што го дрогират. Рачињата не толку, ама ноџиња. О. Да шутни топка, на друг натпревар гол ќе дај. Фудбал да шутни, да му ја набаци некој, да му рече кој ќе ја фукнит со онаја нога. Кенгурине буквално се Не сакаш да ти е милениче таков кенгур. Како овие по Инстаграм што ги гледаме, што вежбет само за За нозе, Да. Цуриве. Да. So, Ноџињата батаче, грзот назад. А маживе обратно, горе направен како стара охридска архитектура, почвит од прв спрат е олку, ако ја имате куќа на На Рабевци. Не, вие од Охрид што сте, знам дека знаете. За другиве правиме муавет. Зашо овој подкаст се глеат на седум континенти. Епизода 7, Митре од Сваи. Во седум различни временски зони? Да, и почвит стара охридска архитектура, прв спрат олку, втор, малу поќе. Кујна? Знаеш, брат му таму седи, се проширил. Трет веќе, готово. Плац горе. Со си поткрови. Знаеш, поентата е колку што може горе да е пошироко, за комшиве да немет пристап, да немет поглед кон езеро. Тоа е поентата. Таму да ги заебиш, само е ако првиов ако го направил најтесен, вториов поголем, ти да можеш обратно, најдолу да му го стесниш, да му ебиш мајката, вториов потесен и горе да дојде сопче. Тоа е веќе Египет, пирамида е тоа веќе. Ам сега јеби тоа га. е друга, Јас немам она. поглед, ти немаш воздух, бато. Ова е антипирамидално, значи, вака оди Тетрис. Геометриски прогресират кон небесата и така натаму. Тоа е основниот постулат на кој се Двигател. Засноват варош. Куќа. Направи Проклета. куќа, шо погоре да комшијава да не може да гледат убајни. Од прв спрат да може да видиш. Божева е хубавина, како во песните на Миладиновци и така натаму. И го одговоривме сега ова со Јас со мислам кенгуров. Да, еден ако е, е јато. Два ако се, тоа е веќе стадо. Заш, ќе скокне ти, дур му викнеш ти, о, замина тој перт. По ова логика. За само Австралија живее, што нема топло место негде на друго место? Пошто јас немам видено да јадет кенгури освен Австралија. Ам таму на времето пошле и Останале, останале видео е така. Убаво, а? Да. Убаво викаш. И рече, Стабилни пензии. Поубаво да си сејме овде, Австралија, така зборвет. Оригиналот могила? Кенгури, не така зборвет. Да си да си седиме. сејме овде, Австралија, заш овде имаат све. Да, во шепите, со шепите во говната да не газнаме многу. Нема ваму таму, поубаво е. нема, во Австралија Нема, не, чисто е. нема, не, Чисто е. не, не, не. Во Германија имам видено еднашка, ама му Мислев ти падна речеш на кенгур. Не, говно. Ама му падна на еден, не беше намерно. Ама Падна? Да бе, му Од падна. ногајца? Така, од не знам, не го пратев. Му падна. Во кадаров само го види ти. Објасни ме, сега ме интересира. Имат море специјално куче да шетат по улица и да ако дајт се од себе, си вадит најлонче од џебот и си го земат. Тоа е љубов кон животните. А не шарпланинецов онде на тротоар кој ќе се раскупарит. Како, не знам, нова населба настанвит тука. Се менвит урбанистичкиов план. Треба со динамит да го И тргнеш, дупот и лопата не гупот го се фаќа. менвит после тоа. Ради кого? Ради ова, стокава овдека што се раскупари. Таму Со не чварки смееш. рането, да, не, Не смееш, со еклери ги хранат. Знам тип што хранеше шерпланинци со еклери. Со еклери. Леле. Си викам, животот на ланец не е и толку лош. Така си реков, после се покаја. Е, Да те Германија врзи, да. имам видено еднаш таков ексцес, таков кикс, гомце на улица. И? Пријави? Неубо ми беше. Така, одма, одма. Неубо ми беше. Одма Ми идеше губит. да одам во амбасада и да ја вратам визата одма. Да им речеш, Не сум јас дојден за ова. А, од чисто Јас сум околина овде идеш ти. дојден за наскеле. Не сум дојден за ова. Не, а на пример Австралија не сум бил, се цртичка се уште. За да Ама видиш не, нема таму. таму. Мислам Не. дека нема. Нема Во Австралија клима за да немаш, имат на тротоарона. Да, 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 да. И според твојава логика, ако се појке, леле господе, ако се појке, ако се од два нагоре, како рече? Стадо. Еден јато. Сам. Јато од еден. Сам, пуштен низ слободата, трансџендер. И ова за инет го имат со ширно, за да, она колку им е глупо. мислев дека само на носорог оној рогон дека му е глуп, ама кога видов пред некое време документарка, еден лав како го изједе од овде до овде и овде, го раствори, човече. Викам, аха, добро, тој убав му е тој рогот. Она џепчено за мало. Кој на кого го растури? Носорогот на лавот. Кралот на животните? Е, па не беше, ова принцот беше. Се прецена малце, тој еден рог кој го истаде, шо, на, ба, Може и тоа е кралот на животните, ама носорогов претседател на синдикат таму и му влезе, цка. Атентат. Редење директ, ма, каде? Само што немаше, со фелш, да, немаше кој да се побуни, знаеш, да рече некој, е, пошо овдека, на пример, ако удриш, не викам да удриш маче. Ете да го уплашиш, да го уплашиш. Зашто е прилично стресно животно. А, ти готово одма. Хак. Оди Тодоровски со шешелј, она му 10 години. Не би одел. Работи, не би одел. Овде носорогов немат кој да го отужи. Не него, лавот кој да го заштити. Игла, конец да земиш да ошиеш, поубо знаме ќе крениш. Виргинава што ги казве сега, а? Виде? Само Македонија, никогаш Северна. Па. А, да, има. Ме разбираш? Е. Те разбирам. Да видиш овде, од Волино, носорог дојде. А што не ти е јако за кенгурине, дека торба им е? Да, глупо ми е многу. Замисли во кам да влези, то колку мој да се изнапазари. Да изнакради? Или во било кој супермаркет, да не мислите дека спонзор ни се, заш не ни се. Не можеш да очепниш во она, ќе те изе. Должи да си крадеш помалце. Отвори му ги фастаците, земи една. И то не тој, тој демек разгледвит, од торбево детево излегвит и па, па, па. Тука? Грчки јогуртчиња од оние овошни. Па, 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 па. Имаш предвид ромче. Не бе, ова, кенгурче овака застанато, таман рачинава му се, кога ќе застанит мама, пример, гледат, не знам, таму салфетки за по дома, ова одма сапунот, так, и то вака рачињана калибрирани. А, цела, да. Цела паковка да земе тап и скри си го. Влажни, шо ја гледаш, ја гледаш кенгуркава нешто не ми скокат за по дома. Ќе рече, остарев, а, остарев, ово наполнато долу 30 кила. Леле, шут. Какво, гледај ова прашање колку донесе светлина во епизодава. Да. И опашка на назад за рамнотежа. Да имавме ние опашка, јас не ќе требаше со кола да идам на Имаме, ама вака ние. А? Имаме. За навнатре. Олку, колку за колку да оскршиш кој ќе паднеш со скејтборд негде, да му речеш на некому. Каква е оваа хемија вечерва, не знам, не знам. Охрид имат, кој ќе поминеш ајван плажана му, сега помодерно сите кафичи. Бафало Бич, да, помодерно. И со скејт, и јас некој пат ги гледам, си викам, па не е ова олку тешко бе да појдам. Јас мислам еднашка, пошто никој пат немам возено скејт, еднашка да му се качам, е, чоле се наежи. Скејтборд или шо? Скејтборд немам возено никој пат. Добро. Има рампа. Има. И ќе застанам некој пат, си викам, да му речам, дај, о, повозам еден круг. Јас мислам дека тоа павчето ќе го скршам од овде до овде. Напред, назад и да се врати цик-цак. Заш навидум изгледа лесно, со едно во ноџе ко кенгур. Фр, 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 кај да си, е, не стигнат си. Е, тоа павчето, тоа ќе речеш, може да и не требаше да е тука. Знам што ја ти купам за на нова куќа. Скејтборд? Не бе, лонгета. Добро. За секој случај, нов ламинат. Членарина во костозглобна. Братуче ќе дојде кај дај. Ваучер. Да му го даде. Ваучер, како, не знам, во продавници ве што имат пример да му даеш, да ојди да си одберит. Да, да. Така за ваму. И резерва пршлени имате? Не, опашка како не, имаме. Она, кравата за овде. Не бе, тоа ми е ептен аматерски. Мене ми треба во дубак да одам, она, да се влечка нога, да фали нешто, рака. Се паднеш негде кај што цепе секира. Ам сега ја поправи куќата веќе, готово, ја направи, да речам. Добро, супер, еве, декември месец се погоди. Заминав негде, не знам ни јас. Не бе, во ред е, те чекам. Кај што го спомнав декември месец. Е, да, браво. Знаеш, пред некој ден што ми текна, е бате зимата што ни се деси. Еве, сега е февруари. Го чекам нешто од кога го чекам, од ноември месец го чекам да ти го кажам ова. Не велев, сега велам. Зошто? Цела зима, море, еднашка снегче да заврнеше, колку дете да може да се лизгат, најлон, да може да се израдвиш. Не ти е ќеф, оно од сабајле станвиш, отвараш врата, то затрупано се, ево, не поправет некоја бандера, пошто имат паднато. Значи, во петта епизода. Мене ми фали то малце, за 5 сантими зборвиме. То беше еднаш, колку ми, така, колку малу. Ти зборувам да наврни 20 сантими, вода смрзни, сообраќајки ја се дешава, да е густо, ме разбираш? Оние пешки да треба и да одат со носилки брза помош, а не комбено да им глави. Густо е, заш братучет сакат густо да е, заш ко беше мал место со млеко, со сок за растварање го хранеа. Зато навикнат е на густо. Ова му е многу мејнстрим сега, само да вака, речем, разредено ама му е. Интересно е, јако е. Гледаш да имат некој струја по дома му е, онака, вендек падна со си кола. Полека возеве, ама летни гуми, не се така да не лепи. Не е убаво. Само да речам, ми фали снег, зимно време, не мора да се дешава, значи, сите овие катастрофи. Ама да има, мора да се полизгаш малце. Кој што не падна снег, прво, знаеш што ми текна? Шо, кој курац Дедо Мраз прави цела зима овдека? Ги гледат кај што се ебет ирвасиве. Од 40 што му се, 900 сега, нема што да им прави. Од веган месојад стана. Опери го, до вечерта се поебале уште девет, излегле 40. И тоа ти е сезонска работа, сам да речем. Гледај колку е глупо. Да чекаш зима да дојде, заш иначе санкава требит, така, ако нема снег, ќе требит на бандаши да ја клајт санкава. И што Дедо Мраз ќе ти е тој? Ништо. Значи, сезонска работа ти е проклето нешто. Од декември месец чекам снег, не, реков во епизода со Тодоровски. Ако заврни снег. Поклони ве џабе. Сало спушта, заш Дедо Мраз кој ќе виш некој исушен, кој од Етиопија, за кој курац ти е таков? Му речеш, ти, брате, просиш или носиш? Пример, не знам. Не, не, гледам солидно ти се разработени примери, бе. Ова веќе 5 минути чекам емотивно да се изразиш на темата, знаеш, не заврна снег. Прво и прво заврна и сите свесни сме колку 5 сантими можат белја да направат. Значи, тоа го правевме муабет во претходна епизода. Ама покрај тоа што немат снег годинава, немат и мемориска картица, братучет. Го видов. Чоле за срце се фати. Аз спомнам мемориска картица, снимат и гледат дека е рекорд, ама не му вервит. Зашо од кај знаат, Sony го имат праено, шо знаеш, кузни теорија на заговор. Тие таму. Тоа имат, ама значи нема. Не, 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 остај ти. Остај, шом снег не заврна годинава, значи проколнати сме. Проколнати сме. Брат, ме разбираш? Бегај как, не, зошо ти е, море, зима? Чоли, ако имаш ти сезонска работа, што би сакал да работиш, брате, зад камерите? Освен да снимаш, сезонска работа. Ама нешто од дома, да не морам ни да одам на работа, а да е сезона. Да диплиш, да ти носат дома, замисли го. Леле, нема то, ау. Фриленс диплjač. Ако сакаш во животов да ме казниш, како во песните, казни ме, казни. Е, ако сакаш да ме казниш, натерај ме, нема нешто појќе што мразам од диплење. Не, не постои, значи. Види како е постои. Види. Не го диплев јас, исто како јас да го имам диплено. Значи, дај сега, најави, еве, мерич материјал. Чекај, чекај. Ги носиме. Еве, почитувани дами и господа, значи, новиот дизајн. Се дупна од нарачвање, веќе пративме 47 мајци. Да. Еве ја мајцава. О, како ја исправив, поштова. Леле. Нитро цвај, значи, вака, имаме големини. Еве го како. X, не, обратно почнав. Ајде, пак шо има врска? XL, M, S и L има. Леле, леле, леле. Најстандардните димензии ги имаме. Види шубо мајче, море. Види. И одназад имат, ама избледе. Дури ги донесов. Во перењето. Еве, значи, шо е концептов на мајциве? Се што ќе излезит нешто вака, ова го спомнавме, прва епизода ни беше мерич материјал. Имаме мајца, значи, со овие се реплики, значи, за кои што имаше, брат, супер фидбек и нашата прекрасна публика. Ќе си мислат дека магионичар си како застана, ево имаме мајца, значи, ќе очекуваат гулаб да летнит овде во епизода. Кондом. Значи, кои што сакат, линк во дескрипшн и така натаму. Мајциве ни ги дизајнираше UX Labs. UX Labs, да. UX Labs, исто имате линк во дескрипшн, видете што работат, заш другарчиња ни се и си ги почитуваме. И си ги сакаме, ево, братучето навикнате од по дома си ја спружи да се исуши тондека. Не знам да ја зипнам. Следниот пат сакаш да земе од она како викат залишта сушење на сушара. Коњ, сушара, не знам, имаат некое. Да. Некое такво мистично име. Име, а то цело време сушара, 40 години. Жици направени вака, едно попреку едно вака. Да, за да дуват прама, иначе. И, а ова не е обична сушара, ова е фиока. Коњ, море, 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 персиски пастув некој. Мустанг, на мустанго ги сушиме. А? Моментов, седма епизода. Еј, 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 чекај, шо спомна сега? Сега шо спомна? Врз база на некој, и не сега и дали имаш приметено, и вие, почитувана публика, публико, врз база на имиња дека им е даено некои ствари кроз животот, на пример, продукти, предмети, коњ за ова. Добро. Патка за шо е? За шо го викаат медицинци? Се знае за шо е. За кога ќе не можеш да станеш од кревет, и да патката под тебе и ква, ква, и тука вили ква, ква. И даваш ти се патка. И немој алкохол претходната вечер, значи треба стадо патки да донесе. Патка. Така патка го викаат, да, гуска. На пример, гулабица за шо е? За спотој. Шо има уште нешто бе брзо море? Кенгур. Кенгур е за детенце кој ќе носиш, тр, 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 и така. И друго уште нешто. Коњ. Ма не е то кенгур, ти си кенгур ако го носиш. Така, реално. Иди, ревил, каков му направи, бра. Е, ти си кенгурот. Тоа е торбицава, ти си кенгуров, што ја носиш торбицава, али добро. Ако му рече ти си кенгурот, нема да го купи, затоа викат, не, не, ова е кенгурот, ти си прекрасен. Ти си родител, да. Ти си прекрасен, прекрасен. Уште само да научиш детево да кради од кенгуров директно да дипли ствари. Море, заш не си го зема малоно на пазарење, та кој ќе му речит? Кој ќе му речит, ако земи нешто, кој ќе го искарат? Така? Немат, немат. Таму овај шо е продавачов, тој глуп ќе испадне, ќе речи шо, а? Абе, на дете му се пушташ, не биди смрден сега, ајде, чинело, ајде, молим те. Дете под една година не смееш глас да му кренеш. Чудо големо. Утре по бајачки ќе треба да го носиш, ќе осетнеш. Е, еднаш влеговме во продавницава, еден PlayStation зело кузни, синкир шо. Или кој што може да зграби, со рачено кој што може да зграби во златара, колку може? 2-3 илјади евра земи. Рачено, па не, да му речеш. Со лепаче за глувци од дома му даваш да се поиграт, ама да не се фати вака. Не, не, да стои. И ојме, ништо, ништо, само да разгледаме. И то, та, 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 и рачињава 24 карати. И, да, не чини, тоа е суеверие, ама вистина е, на детенце под една година не смееш да му кренеш глас. Ако кради. Немој да отепат никој, зашто е мало, ама за крадење. Не смееш да му кренеш глас. Екзорцизам треба да носиш после. Да му правиш. Повишување на тон никако. Никако со фис нешто. Повишено, не. Не, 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 не. Никако, само. Тоа во себе и ќе си се, да, ти. И строго молски. Обраќање со малку со сентимент. Малку да е. Балашевиќ, малку. Балашевиќ. Да, да, да. Или. Не, не дирајте ми костење, како да се вика. Не ломите ми багрење. Ајде исто. Така. Тоа е. Не горите ми дабове. Палите ми шумо. Има таков. Не бацајте ми пикавце. Пикавце. Јебете ми шумо. Јао, како причаш. Доџе ми да те загрлим. Српскиов мој? Не. Макце Таймс, Про. Ти си, имаме праено муабет, шетан човек, шетан. Роден во Хрватска. Риека. Да не почнам на хрватски. Риека, онде од пазарон надолу. Куј ќе оиш? Да. Братуче. Риека. Риека. Таму и она Плитвице, ојшу. А, плитвички очи го викат тоа. Ако не ослепиш, уха, убо ќе си поминеш. Нема. Да. И дур го хранеле со каштичка Арсен Дедиќ во позадина, со нумера. Имам сам пријател, ја усвем Хрвака. Некои такви. Да, затоа имам фрка со слухов уште. Номери. На, само на лево те слушам. Значи, апсолутен слухист. Десново го чувам за Ристо Самарџиев, пошто пораснат сум сега. Прекрасно. Да. Седма епизода, еј. Бројот седум е чудесен, имаш приметено? Да. Среќа. Седум, мада ако скршиш стакло. Седмица на лото. Да. Ако скршиш стакло, 7 години се гледаме. Не е за стакло, за огледало, нели? Седум или девет, колку беа поново? Седум поново, немат поново, постаро. Значи, падна еврово, скокнаа годиниве, а? О, бобо, еј. Јако. Седум. Дипшите ово, Тодоровски. Денеска си ми нешто размудрен си ми денеска нешто. Така ми дојде. А? Шах со тројца? Уф. Тоа е тоа? Симултанка. Ле, ле. Тодоровски, сега му даеш кола, оддесно шо имат волан, рикверс ќе ти вратит. Во скејтборд ќе ја претворам. Одма. О, не, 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 готово, готово. Седум. Не, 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 на олку капаци, јас уште само. Бара факти за бројот седум. Ајде. И затоа е овој тефтеров овдека како библиски. Како да сме од, она, од црковен одбор што собират пари. Ќе се чита според Коле. Си пишите овдека, гледаш, си имам напишано, ги најдов факти. Ајде. За бројот седум. Аха. Спремен си? Одма. Седум. На што ти асоцираат вака? На кичма свиткана и грбот и вратот заминат, е вака кој што е кичмава, сколиоза и ова кај што е свиена глас срп не се седи вака. Бројот седум, гласај си кој што требит, смени си документи, лични си што ќе ми ти побарат во рок од ова и најубо ќе си бидит. Така? Да, ако си испраен кој еден, ти си Германија веќе. Затоа сите се вакви прави. Не, бројот седум, она прва асоцијација и факт што го најдов. Значи, седум прсти имаш на двете раце. Јебеш. Ако имаш дома циркулар, а го игнорираш упатството за употреба. Автоматски тоа идат со производот. Седум прсти. Три се вложени. Камата течит на три. Замисли го купиш циркуларов и прсти ти давет како пили, не знам, сега не знам што. Не дај Боже. И прсти. Кај си непендек на овој? Сега ќе видиш, ќе те скинам сега со следново, за бројот седум. Ајде. Спремен? Да. Знаеш дека бубамара, секоја бубамара, во принцип, имаат седум точки на грбот? Повели. Тоа се иначе бемки, и тоа, знаеш, не знам што се, дали се бемки или не се, ама седум се. Да. Не е тоа случајно. И гости како носи? Затоа символ за среќа е тоа, бубамара. Порано касички даваја во форма на бубамара. Да. Не знаеш, ти немате штедено, немаме ти да, да, ние во инфлацијата се родив јас директно, ко Анте Марковиќ, која Затоа во кичмана го боцкат, зашо ко мало него редеа да спиет во креветче, не на рубини спиеше. Овде кај вратов по некој сафир, плави мој сафир. Ние бевме, како се викат, инфлацијата ако не фати, сега бубамарава, нели, е синоним гостија ти донесет, јас со тепач. Пакау, сите, фати ги, излупај ги, јеби мајката. Не ми треба ни гости, ни ги јајте кикириките по дома. Ко се запали шупана, немаше кој да дојде да ја згасиме. Јеби га. Нешто и ќој. Не може само да ми вика. Ама сега, ме разбираш? Тоа е ризиков. Тоа е ризиков. Некиш. А да ги имав бубамариве кои што ми летаја, тоа изгледа може да си има гнездо негде, ќе донесеа 400 гости, што ќе им прам? Што ќе им правиш ти на толку гости? Ам затоа чува една бубамара ко во инсектариум да се најд за нешто, пример, ак затребит, ќе ти донесит гости. Да, инспекција, џандари. Еве, одма негативистички да се размислувало. Седум души во оние количиња, во оние јетине џандарскине. Двајца назад, в багаж. Живи се, не се секирај. Ќе ја врзам со конец вака и кој ќе ми требаат гости, кој ќе ми требаат помош, нешто, бзз, е, сега. Иначе, и назад. Одлетај. Тепачот. Моли, скинја. Знаеш што прави апсолутно mindfuck? Заш кој ќе се мали, жолти се. Бубамарине. Мало имаш видено, знаеш какви се клети такво, ко да не е од мајка му. Со една точка. Не бе, милион имет. Жолто и со милион онакви, после ги раздават по брачеди, што немет точки, што се родени. Кој јас нешо со бемкиве на мене, да не се соблеквам, срамота е, и сега да му ги дам на некого бемки, му речам, Слечи се, ќе крениме на гледаност. На, брат, бемкиве мој, ти цркни. Бенедикт. Тука е. Така си го викам растениево. Може да ти кажам еден факт? Ајде. Дали знаеш? Ова е проверено, Чекај да се наместам како за да ми кажеш еден факт. А, од повисоко да те гледам. Молим те. Види во која позиција седите, од ниско ги гледаат работиве. Дали знаеш дека зборот мито, зборот мито е измислен после седмиот ден на некој што не можел да издржи, што рекол: „Заеби, мора да дам пари. Како да го викам?“ Му рекол: „Иам мито.“ И овој вика: „Шо?“ И му дал. Во HR не можел да влезит, лупал напреса. И зел 2000 евра, марки тогаш, во Франкфурт е ова. И од тогаш е зборот мито. И од тогаш е излезен, да знаеш. И јас си викам многу пати, си викам, на пример, дали сакам да се бавам со таква работа, дали не можеш нешто и митото. На пример, не знам, операција, пример, не знам, стентов овдека и да му се подразбуда на доктор, да му речам: „Не добиваш мито.“ И стентов наместо вака, обратно, ко вентил да ми го стаат, да не може да пушта, да влечи само крв. Во една насока да зборам се, без панчлайн. Како и шегиве што ми се, знаеш? Да му речам: „Курац, мито не добиваш.“ И да рече: „Да, затварај го како било. Дај од Данка таму, цицка му клаеме овде на средина.“ Колку убаво звучи сето тоа што го раскажа. Пример, не знам. Мито. Да, мито. После седмиот ден. А фактов како имаше врска сега со бројот седум? Е, па после седум дена. Седмиот ден? Да, рече: „Заеби.“ Седум дена му требало да издржи тој? Се борел тој, чекај, со чесно, со ова, заеби, мора со нешто шо, оп, и му текнало ми, то, и ошол и си ги дал. После седмиот ден. Мито? Да. А зборов како го измислил? Зборов како го Зборов како го измислил? Ми, тоа е, сега морам, што да правам? А, од Струмица бил. Да. Ми тоа е. Ми тоа е. И ние го скративме, па Или овој му рекол, што му барал пари. Му рекол, пример, документиве може да ги изваиме? Не, не може. Абе, сега, дај да направиме некако. Не може. Сети се само во Франкфурт дека се струмичаниве. Ако, добро, да, Франкфурт. Кога ќе му помини секретарката, кога му рече: „Ми тоа е. Лахте хванте фюртик вајн зинг ми ја, Хелга, ја?“ И тоа е, шо ти правам, шо ти, гледаш колку работим тука. Во Франкфурт е Тойота. Мултитаскинг таму, морат на повеќе јазици се прави тоа. Да, да, гледаш? Ова е многу интересен факт што го најдов на Пинтерест. На Пинтерест? Да. Го немаше на Google, не, го немаше на Bing. Излезе на Многу Пинтерест. Чудно ми звучи таа, многу сочно звучи таа социјална мрежа Пинтерест. Пинтерест. Се што не ви требит го има таму. На Пинтерест. И гледаш оние глупости од Како да плетиш. Да. Фаќаш игли, прво пробиш во, не било за овде. В џемпер, го колиш Да, џемперот. Прво во очи пробвиш со игливе, браво, братуче, и после плетиш по интуиција. Баба ми така не учеше. Зен плетење се вика тоа. Ќе видиш шо е, ако не влегвит во око, значи тенка е многу. Не, обратно. Ако влегвит во око, да, не, ако влегвит во око, тенка е, подебела земи што не влегвит во нос, само што влегвит. Тоа И кој ќе цевка е, не подмачкат игла. После, плетевме една епизода со Тодоровски, го искинав. Уште го носам џемперот. Аматер. Аха, аматер. Појќе самодоверба имат отколку плетка што изваде. Сега, откако се спуштив од оваа перспектива, Ти се заплетка, онде. Знаеш колку се поинакви работите? А, одоздола убо гледаш. Јас изгледа затоа не можам да видам. Постабилно е, море, спортски не коли какви се. Спуштени. Лупнати. Спушти се доле. Ќе ми побарат после. Да видиш, аха. А, се свиткам. Гледаш? На Чоле сега му го реши кадарот. Не бавме кадарот. Виж? Чоле ќе оди утре во кадрово да го синхронизира. Во кадрово одделение. Да, да го балансираат апаратов. Зашо си дечко овде, овие двајца нешто се бават. Сега сум со нитрот свај на исти левел. Седум дена во неделата, продолжувам со Да, повели. Седум дена во неделата. И толку? Да си го измислиме натака сами? Не бе. Седум дена во неделата, од кои што во неделата има ти ден што е недела, за да се збуниш. А? Како, на пример, во колава да имат кола. На крајот. Така, понеделник, вторник, ги знаеме. Да. И на крајот недела. И во шо е тоа? Во неделата. Глеј колку е. А ова количево ги мрзеше, не може, а пошто недела беше слободен ден, и ги мрзеше да измислат дискусија. Да отворат дебата последниот ден како да го викаме. Да. Четврток, сабота, петок, ги скапна. Сабота. И наместо недела да речиш Сабота ги скапна, многу се дадоа и рекоа: "Не, не, не, не знам, не знам. Како ќе го викаме сега ова последниот ден во неделава? Не знам, како што мислите, така викајте го, не знам. Не, не можам, стварно. Стварно не можам." И вака се спушти столицата во овие што се управен одбор и рекоа: "Убоде, па нек се викат недела, ќе асоцират на недела, дека во неделава." И така останало. Да. Зато. И, па, дека се четири, имаш предвид. Што се четири? Недели во месецот. Да. Некош и пет. На сите им е непријатно, ако. Шо им е непријатно? За прашање во што го постави. Така ти дојде? Да, бе, рандом. Еве ти, гледаш. Не, едно неделно попладне, а, Ова виде? Прашање ти беше како во понеделник, ама мамурен да си од неделата. Да. Ама зато книга читам што почвит, беше едно неделно попладне и тогаш циркуларот му го донесоја и тој заминаа неколку прсти и наместо 10 останаа седум, како што рече Коле. Дека на седум континенти се емитува овој подкаст, го кажавме тоа, така? Да, секако, секако, Канада, Мароко. Исто така. До сега три, повели? Исто така, на пример, статистиката вели дека на околу 7 години брак луѓево најчесто се разведуваат. Не знам за тебе, јас веќе ја поминав таа значи, граница. Ја помина? Ти си на ред сега. А вторава седмица кај е? Ами сега вторава веќе искуство имаш, тоа не е втора седмица. Значи ти предлагаш, тоа се 14 ти предлагаш јубилеј да не е 5 и 10, 7. Ако не си ископате очите, славете вечерта. Не, кога ќе седмава година, вака влегвиш, климаксов почви. Поклонов не го даваш одма. Прво испитвиш што ќе се деси. Дали го има заслужено? Прво испитвиш што ќе се деси, ти иначе ќе го искористиш како за швалерката. Првиот месец алиментација. Да. Или така, може и така. Да речеш ова не го сакат, сакаш поклон на профил? Нема поента поклон да даеш и после речи не можам јас појќе вака. Да. А сега не можеш, откако се раздолживме. Претходно што не кажа. А? Пример, замисли, зато 7 години апелирам да на предпазливост. Да траи мандат на една власт и да не ти се погоди. Ами јас не го измислив ова статистиката. Аха? За седмава година. Така. Зошто бе, братучет, според тебе седмата година многу вака критична е? Ти се разбираш појќе од овие работи. Да, да, ја три разводи имам ја зад мене, две ги отепав. Па вака, значи, отприлика, и му иде после 3 години, значи, веќе почвите на слава да видат луѓе што и да се славите, без разлика. 3 години не ви идат. Нема смисла. Ам нема, уште не се запознаени првиве брачеди со сопругов, сопругава, и третава година се убедвите, разбираш? После уште 2 години нејзе и требит, сега ќе земе женскиов пол и машкиов пол, ќе го земе секако, и требит уште 2 години да се откажите од мајка и да не ја слуша. Да, заш друг нема, ама ќе избрзав. Бегај. Побегај. Уште 2 години и треба да се откажите од мајка и емотивно, да не ја слушат толку, да не викат шо со непростио, тоа ти се 5 и 2, 7, не, не, 3 и 2, Тука е, 5. Сега, заокружи. Уште неколку месеци од шестава година веќе почви да ја зајадвит работава. Ти го чекаш Милан, она гол да дај, ти имаш за 240.000 уплатено. Браво. И таа влегвит и пред телевизор, а лиштава. Знаеш, дипли тука пред тебе. Намерно. И ти, да. Снимвит струја, ама таа не е крива и почвиш да ја викаш, аман, и тука тензија настанвит сега, разбираш? Каде сега со алиштава, ако ти Јувентус гледаш, не е битното, разбираш? Милан или Јувентус, чекаш. Те пратам. Абе, чекаш, шо било? Не можам толку ниско да гледам, јас Тодоровски, има Крени се овдека во и со небесата, мака во кичмава слободно. Некој. Нема тоа на шанкерско столче ко замување дојдени. Слободно, крени се во небесата. После, шо имат, после нејзе и поминвит регистрација за колава и ти викат, ќе ош да ме регистрираш, ама тоа е трик прашање, да знаеш. Тоа не е реално, заш ти ги регистрираш коливе и ти ќе речеш, ајбе, не можам се, ајде. И таа ќе рече: „Еве, една работа не можеше да завршиш, само нешто те замолив, тоа многу за тебе не е ништо.“ Ти викаш: „Ај, на технички, оној ти е бивши, саш да одиш да го видиш“, нами ти почви да расправијава сега, разбираш, ќе одите в канала на моја се клецните еднашка, И пример. Тогаш ќе се просветлиш наеднаш, а? Да. Чуле? И ти викаш: „Мора јас да одам да ја регистрирам колава, заеби.“ И на три, четири. Е. Уа. И друго ќе бидите. Да. Моментов. Да. Го осети? Заш в канал кога ќе поиш, одма се канализират работиве. Сами се редет коцкиве. Сами се редет, се канализират. Затоа имат скали и за слеквење и за да излезете, за да не те видат. Ти са, кој ќе рече колега: „Шо прави тоа, бе?“ Заш странки не смеат в канал да влегвет. Ама ти имаш друго, шамата имаш сега со Шо имаш? Шамата. Ги плеткате конциве заедно. Шамата. Сега ти работиш во каналов, прамуа бе. Шамата. И ова со маж искаран, не иде да регистрират колава, а, разбираш, и таа дошла и ќе ти рече: „Коле, слегвите овдека по скаливе.“ И ќе ти рече колегава: „Абе, странки не смеат овдека, плюс плавуша, види, ова ништо не знае.“ Ти ќе речеш: „Абе, успуков да го покажам Акраповиќ, што се бават со коли, знае што е Акраповиќ.“ За да можеш да испратиш на заден влез. Оп, средено. Тоа ти е шеста година веќе. Се, биди со мене. Шеста Секако, година, јас сум со тебе веќе тензија и ти 20 минути. Да, ти сваќаш дека ова почвит на мајка и да личит, пошто на слава кај ни воиш, во недела, во седмиов ден, на седмиов ден да не ојте со родителиве од твојава да ручат или од твојов, зашто тука имат виша сила, неуба енергија. И веќе тебе ти се смачвит и седмава година само очекаш да кликнит и за роден ден и раскинвиш. Развод, алиментација, атентат, губиш смисла за хумор, смисла за живот, губиш пари, си се заборчил во кај лихвар. Детево имат седум кеца, не знаеш што да правиш, дали ќе ојт да шаловат негде или ќе треби за левица да гласат. Пример, за да можеш да се снајдеш. Да, генерално тие се опциите. Седмиов ден идет, не, седмава година идет крц. Е, се, ако го поминиш тоа, а затоа не ја регистрирам колана, точак возам. И, Браво. Абе, морат некои работи, мора да ги предвидиш Холистички ги гледаш ти. Ова е точно. Јас те пратам од преска, Ова е точно, не да знаеш. 7 години не е случајно. Ќе го регистрираш точкон, нема регистрација за точак. Ете сме скинале 7 години. Ако на осмата се разведиме, ќе ошитнам точкот и кој е. Не, ова беше совршена експликација на Никола Силјановски, братучед, кој не сакат ни името да своето милје го стави во овие, го направи симбиоза, нели. Чекај, за дамава не го кажав. 20-тина минути. За дамава не го кажав. Јас, знаеш како Касниш. Си направив Заш ме прекинвиш? Систем си Нема, затоа не сум ѕвезда. Само да ти објаснам. Само да ти објаснам. Е, заради ова. За да станеш ѕвезда. Кажи ми. Значи, овде си имам спуштено на телефонов апликација. Колку збора зборувам? Не. Во подкастов? Не. Имам апликација која што ти дават рандом зборче. Го имам наместено на придавки. Леле, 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 давај. И сега, и сега, пошто ти си една комплексна личност, за да знам како да се понашам кон тебе, јас овде само так и знаеш што ми даде? Obedient, послушен. Ви јас како Е, вака. Овде 20 минути да, мора и господинот да го испоштоваме. Мистеријава. Ево, obedient. Одиме понатаму сега. Ајде, што викат? Кичен. Што придавка е ова, бе, кичен куински. Е, сега куински ќе бидам. Куински. Да, бе, куински. Тепих. Повели. Шо? Шо да направам? Нов збор. Му претеков. Затоа аспираторов. Па куински, брат. Така се понашам. Повели, да објасни сега за младата. За 7 години, зошо таа треба да се разведи од него, да си бидиш паметна. Уште од старт. А кој... Дај ми ново зборче, ми треби за во... Patient. Например, тој бил многу... Не, не, стрплив ќе бидам. Слободно. Биди. Сега дај му до сега 20 минути, ако те слушав obedient, сега дај му, молим те. Малу прешар може? Секако. Ама сега мора да го испоштоваш, сега дамава, мислам, ние ја извреѓавме, него не ја ставивме. А господинов настрана си седи, си вика, то, речи ми, речи ми. Еве ти, на пример, сега ситуација. На пример, таа му викат, што му вика таја? Биди? Милован. Биди милован? Молим те, биди ко сите нормални луѓе. Е, и тој ќе ја прашат, шо нормален? Е, то ќе ти кажев сега. Значи, кога ќе му кажи жена да биди милован како сите нормални луѓе. Таја не ти даде насока што значи, таа не ти дефинират што значи нормални луѓе. Не, убо си му кажа таја. Таја ти дават опција ти сам да откриеш и во најчест случај ќе згрешиш. Не, не се сложувам. Сега ќе отвориме тензија. Биди нормален како сите. Копај нос, уплати ко чоек. Ак ти се замасти цвеќица, смени друг кабел, не оди по мајстори да трошиш, доеби ја колава, да не може хирурзи да ја средет после. Шо друго? Шо друго? Колава место на механичар на нервно ќе ја носиме после. Пример. Биди нормален. Да. Оди на риби. Здебели се, пушти малу ова од пензисково. А не тој. Рацете на грб, мудрувај. А не тој Милован со плочките овде, да не знаеш. Леле, мајко мила, дали на стомаче шејк од сабајле, шунка не, директно на сланина, пошто шункава, разбираш, не знаеме шо јајме денеска. Не е пеана. Не, не е пеана. Сланина си е друго море. Има белковини, минерални. Браво, бе, братучет. Масти. То. Зборви ми. Шо има друго? Попуст нешто имат? Наградна игра нешто имат? Имат. Три во едно, сланина. Сланина со брокула и со Нескафе. Него поеби сега. Пример, со свински врат, со пршута. Убо бе, добро, сланина и две шишиња Доместос. Пак е три во едно, не е се за во едно место, ама ќе искомбинирате, ќе видиш. Тој е послушен, нормален сопруг. Да. Послушен, така ми се падна во хороскопов. Да. Намерно, море, ти реков 7 години брак за те видам дали си спремен на таа тензија. И шо викат, не сум. Не си. 7 години на тебе дам, да медитирам за да се спремам 9 да ми речиш. Така? Доам да и после да ми речеш, а, јас ти викам 7 спремен сум, ти викаш, ем не, поново сега 9. Ам сега јас не ги правам правилава, ова ти е ко во „Не љути се, човече“, на пример. „Не љути се, човече“, заш се вика така играна? Заш во старт тој што е авторот на таа игра, што е таа мера е толку клето суштество, што, на пример, тој одма со самиов наслов ти дават до знаење дека нешто клето ќе ти се случит и затоа ти викат после на крајов: „Не љути се, човече.“ Шест пати шестка не може да ти падне. Заш, на пример, немат модел на лежалка за на плажа што се викат „Не љути се, човече“? Би било апсурдно. Ништо лошо нема да се десит, сваќаш? Осем ак не заврне да ти на еден ден си на одмор. Мора да, оно, автоматски ти шом ја земиш коцкава в рака и фрлјаш два пати на почетокон и два пати тебе шестка, ако не ти се паднит, готово, хемоглобинов паѓат одма. Фиксно. Вервиш во баксус? Вервам. Да играме четворица овде, „Не љути се, човече“, и тоа ќе го направиме. И ти 28 круга да ти се погодит една шестка, да не можеш со човечево да излезеш. Па јас нема да се наљутам, ќе се убијам. 20 круга, една шестка, да не ти да, еден корак кораком да направиш. Тој што ја измислил намерно така ти прави, ти се кикотит таму некаде. Да, проклет да би. Се кикотит и уживат, заш знаат дека ќе се наљутиш, ама затоа уш појќе те дупит, ти викат: „Не љути се, бе, човече.“ Да, овој што има четири, не, завршен веќе и ти уште врткараш со она. Човече, не љути се. А? Имат момент таков, чуден. Има, „Не љути се, човече“, ама Да. Човече, да, тоа, ама човеку е како... Тоа одма те редит ко Коле вака што е седнат на фотељче сега долу. Сега не може да ти речам, ај бе, Коле, ај бе, не бе, човече. Се подкренав, мој, ова го бараше. Ајде друг збор. Шо има друго? Чекај сега, нов факт да ти кажам. Кажи. Седум бои се во виножитото. Како се осеќаш? Многу јако, понежно. Седум бои се во виножитото. Да. И тоа е многу убаво. Многу, прекрасно е. Зашто ќе имат осум, нема да е тоа. Нема да е тоа. Престап ќе би некако, знаеш? Тоаш треба да имат прскано некој chemtrails, значи, ако види некој појќе бои, вака, ако осум ако излези, да знаете дека е прскано. Бил Гейтс нов дрон има, дрон има фрлено. Да, прскет со дроној. Чим имат уште една боја, некоја пембе, оние тиркизнине, коала боја. Дупла розева. Дупла. Охо. Розева, ама се дефинира. Тоа ти е парада во најава. Розева, ама се дефинират ко зелена. Да. Ни самава не е сигурна шо боја е. Шо сакат да бидит. Дош, по дожд скиснат, дош. А та треба да се појавиш негде на некое битно место. Не знам зашо, интервју, не е битно. Браво, и вака да си воден, воден, воден. Да дувни некој ветар и некој те види, е, не виножито. Како ќе изреагираш? Ко деца море, ко грешени го бркавме, ни се чинеше дека кузничо ќе се деси. А, женско петле дека ќе станеш. Така, тоа беше? Да, и си викаш, ајде да видиме. Да видам. Кокошки како се редет. Не се случи ништо. Ам немаше осма боја. Црвено, жолто, зелено. А сега таа можност ја имаш уште во основно. На интернет, да. На интернет. Во модерново време. Да. Ја имаш. Так, речи, јас не се осеќам вака, се осеќам така. Добро. Ќе ја менјам радилицава. Ќе ја редам во пумпа. Вакуум. Колава ми е расипана, ама јас ја дефинирам како исправна. Да, бе, да. Нема те пуштит на технички да поминиш. Ќе те пуштит. И место седиште самар да му ставиш, за ден ти како коњ се осеќаш. Така се осеќаш. Јавач, односно, за да не е double mindfuck. Му речеш, јас денеска наместо седиште сакам самар. И она модерен да го направиш со спуштање, со кревање. Ферари да имаш и самар да ставиш. Самар ќе да му фукнеш натре. Бескрајно ќе го почитувам. Да, бе. Е, па тој јунак. Да. Кој ќе се отворит врата на од она, самар внатре да имат. И застанат ко на Харли Девидсон на Не црвена боја, зарѓано да е, ептен да држи. Пошо рѓава е кафеаво. Најмногу на Не, ама внатрешно да е сменато, за да имат елемент на изненадување. Да. Однадвор количево Двособно да е цуд, количево. Си викаш, кој е овој? Кој е овој фраер што има толку кеш даено за колава? И кој ќе се отвори вратава, абе, железни врати отвара, разбираш? Да. И внатре самаров, волшебното самарче. Внатре. Од бука, од орев. Од орев. Со позлатени ќошој. Орев со јавор вака на крајов и, она, под самаров писмо од партизаните. Да. Во кое што ако го прочиташ да пишит само ти, запирка, само ти и никој друг. Место парно ќумбе, она ептен да си со природава све, гранчиња да фрлаш натре, букојца. Смрека. Смрека. Да замирисат. Е, тоа е. Тоа е Ферари со самар. Не знам, мислам дека е многу Многу е. Многу е. Многу е. Така. Исто како што, на пример, на оние количиња на за дрва сечење, што се, како ги викет, со циркуларна Количиња за дрва пречуе, сечење, да. Да стаиш, на пример, Елка. Ергономско некое седиште како од формула, како од Макларен F1, некое вака седвиш и да те упијат. Како вака, како нимфа вака да те гушнала да седиш со така. Вибратор, со И она да. Пр, пр, пр. На кумплук. Ама и ова и да прави пр, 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 ти нема да го осетиш од толку што е седиштево. И да си речет луѓево, бо, човече, појќе коштат седиштево отколку количево. Ама тебе нема да ти е гајле, веќе ќе имаш успеано. То количе ќе повлече и тоа одма малу модификации, на пример, наместо пила напред кашкавал да имат изрезок еден. Разбираш? И по пицерии да го викаш, да ти сецне малу, нема дој дрва да се. Фацин, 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 фацин. Да. И брат му да дојде со друго такво, едново е за шунка свинска, другово е за пилешка. Да не се мешет. Она не ти е многу јако ременчено на кој ќе го стави? Најако ми е. Назад го редит. и кој ќе ги фати дрвана, и колков. Еден ебач не работи тоа онака како оној стриков на Се е од колкови. Застани. Се е од вака, од фкцзен. Еј, звукон што го произведвит кој ќе ојт према напред. Со пополека. Леле, бичење. Од малу во многу, од тенко во полно. Да те фати. Има, така? Колкава сакаш биди, малу вишок се погодило, зимно време, поќе чварки се јаде, толкав трупчин мој да офати. И вака офрли, дури има малу и она, како се вика, има страст малку. Порнич треби да измислат таков, да се вика, ајде, мајсторе. Ванге, вунге, ванге, вунге. Да. И пред да подсвршите онако на крај, знаеш, кој ќе го отпуштат ланецон. Колку без цепење стотка сексот? Кој бе, то не земат на кубик, то се земат на, не знам. На полнење. То се земат на доживотно. Тоа е ко субвенција. Сега ќе пробам така. Сега ме замисли, ќе одам, кој ќе треби нешто со мојава кравица да пробаме и каишче да клам околу мене ванка да видам. Знаеш? Ама сега немам машина за сечење дрва, јеби га сега, кај? Или да му речам на стриконо. Ќе конструираш машински инженер. Стрико, да пробам само малу, потенко дај ми нешто. Бука, смрека, не знам шо е. И само она колку да пробам да го врзам. Толку ми треби. Ништо повеќе. Само она. И да пробам еднашка. Намасичено. Намасичено. Леле, не, нели е прејако? А? Порано мислев да ми даде некој од шофери автобус да пробам, ама не ми е поќе автобус. Не, Проштавајте. Не, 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 ова е друг, Онакво. Друг момент е ова. Ова е екзотика. Ова, Ама има малку, она има малу раф. Четири. Сурово такво. Во врска со природата. За предигра, та. Браво. Та, та, За та, предигра, та, она, та, да. Та. Колку Да се поќе вегла. Години има, толку поќе та ќе прави. Да, да, да. Та, та, да, да, па та, после та, та, та. прво двочетвртински, па после ќе направите Три осмини, а. Седум осмини да е Да. поискршено. Та, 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 рата, и, Раката тука, тука. То се тие. А, раката тука, тука, тоа молитва сака да остане, сега ама и како тоа е било. За предигра, како сакаш. Раката тука, тука, седумосмински. Да. Така мора да биди. Леле. Ме просветли со ова. Сега иштав ќе ми видиш направи. Машинче, сега нема кога ќе го наесен. Слушнам, кога ќе го слушнам сега ова, до сега пуштав некои песни, некои така за инспирација, некои сентиши, не знам, Погледај дом свој нешто анđеле. ова, она, сега Са ќе рибља си го чорбом. Снимам на диктафонче, на телефон, на шо било, она, кај шо прави ра, та, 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 И на крај кој ти му оклај тон. та, та, та. И вака кој ќе направиш потек будучности, да направиш Убајна. И на крај, после се ова, после 7 години да се разведиш. Е, бате и машина, и Со таква машина нема да се разведиш. Јас ти гарантирам, ова не се важи. Шкртни го. Браво, братуче.